Ме информираа за што сум осомничена, побарав да добијам соодветни докази за осомничувањето. Рекоа дека ќе ни ги достават, па после ќе дојдам да дадам исказ. За што сте осомничени? За организирање на група за пополнување на уплатници 2010-та. Определена група донирале средства, а 2010-та јас не сум донирала, а сум осомничена дека сум ги организирала. Во Општинскиот комитет Центар 2010-та, каде што немам никаква функција, односно сум била член на Општинскиот комитет Центар само. Значи, дали сте пополнувале уплатници? Не. Има вештак за тоа, ќе се докаже. Не сум осомничена дека сум пополнувала, дека сум организирала други да пополнат. А инаку јас не сум пополнила и не сум уплатила. Добро, кој организирал тогаш? Можам да знам. Да ги видиме доказиве, што кажале и како натаму, па секако истрагата ќе продолжи и ќе се види за што сме осомничени, па и тоа е. Друго нешто не. Не ни кажа, треба да ни информираат. Јас бев расположена и денес да ги видам доказите и веднаш да дадам исказ, ама друга била постапката.